Новите услови за минување на граници одново негативно влијаат врз работата на туристичките агенции. Туристичките работници велат дека веќе се откажани доста резервации, откако услов за влез и излез од земјава е вакцинален картон, доказ за прележен COVID-19 пред најмногу 45 дена или негативен PCR тест. Па да, секако се чувствува намаленост на аранжмањите, бидејќи сме обврзани да приложиме негативни PCR тестови или примерни дози вакцини, две дози сертификат да имат граѓаните. Најчесто патуваат сега со авионски билети, најмногу се занимаваат овој период, значи си летат нашите што живеат во странство. Аранжмањите ни се скрос намалени, значи поради новите мерки, за септември стварно е цен намалена, значи не е како што беше, мислам дека и нема ни да биде. Агенциите се плашат дека условното патување ќе значи нов удар врз нивната работа и слаба зимска сезона. Во меѓувреме зајакнуваат рестрикциите за влез во многу земји од регионот и Европа. Од денеска и во Албанија, каде слободно се патуваше, сега може да се влезе само со сертификат за примени две дози вакцина пред најмалку две недели, доказ за прележен COVID-19, негативен PCR тест не постар од 72 часа или антиген тест не постар од 48 часа. Во Бугарија пак воопшто не е дозволен влез за туристички цели.